Гевгелија и Кавадарци преку советите се изјаснија дека на Кожув не треба да се доделува нова концесија за детални геолошки истражувања за металични минерални суровини. Министерството за економија деновиве од овие две општини побара мислење за издавање на концесија за локалитетот Матушница Исток, што повторно ги крена на нозе активистите против рудници. Советот на Гевгелија даде негативно мислење, а надвор пред општината активистите повторно го изразија веќе својот познат став. Обштините од југоистокот, почитувани присутни, се обединуваат против рудниците на смртта во нашата татковина. Денес, обштините од југоистокот праќаат јасна, гласна, силна и убедината порака до владата на Република Македонија дека рудници на смртта не и требаат на нашата татковина. Рудниците на смртта не само што ќе не убијат сите нас, туку тие рудници на смртта ќе убијат и нашата татковина. Негативно мислење даде и Советот на Обштина Кавадарци. Според нив, евентуално бушење на локалитетот Матушница Исток на планината Кожув може да ги наруши изворите од областта Лукар, од каде со вода се снабдуваат десетици илјади жители. Евентуалното бушење на локалитетот Матушница Исток за детални геолошки истражувања може да предизвика последици врз локалитетот Лукар, кој е заштитно подрачје. Може да се загадат изворите или да секнат истите, од кои со вода се снабдува десетици илјади жители од Кавадарци, Неготино и Росоман. Од таа причина дадовме негативно мислење. Ни изјави Ристо Сакалиев, председател на Советот на Обштина Кавадарци. Против отварање било какви рудници на планината Кожу во април годинава, на референдум се изјаснија 13.000 гегвеличани. Тие ги обврзија локалните власти да не издаваат било какво позитивно мислење ниту пак дозволи за отварање рудници на планината Кожув.